4 месеци активен студентски отпор, изразен преку масовни маршеви, протести и досетливи акции, институционална голгота и игнорирање од страна на надлежните, кои не најдоа простор ниту да не сослушаат, а камоли да не послушаат. Студентски пленум внесува нова димензија во својата автентична борба, која отвара ново поглавје во историјата на македонскиот студентски активизам. Студентите овој пат решаваат да го земат назад она што нив изворно им припаѓа и одлучно да прогласат автономна студентска зона или универзитет под студентска контрола. Автономија! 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 Терминот окупација, кој периодов проструи во јавноста, не е докрај соодветен, бидејќи не става нас студентите во позиција на натрапници кои испланирале да влезат во туѓ посед и да го дисбалансираат навидум нормалното функционирање на академскиот живот. Она што го бараме е она што ни следува. Уставно загарантираната автономија, која ќе ја бараме на алтернативен начин, преку паралелно функционирање во рамките на универзитетот, преку алтернативни предавања кои ќе имаат за цел критички да ги преиспитаат веќе установените догми и практики на универзитетот. Ставање на универзитетот под студентска контрола е само адекватен одговор на паранормалното функционирање на нашето високо образование, кое со последните усвоени измени на законот го достигна врвот на сопствениот апсурд. Се ова е во насока на каприцот на владеачката елита да си скрои образование по сопствена мерка, без да си го дозволи луксузот за било каква јавна дебата или спротивставено мислење. Во оваа прилика, во наш добро познат манир, ги повикуваме сите граѓани на општа солидарност со нашата автономна зона. Студенти, професори, просветни работници, родители, апсолутно секој кој во оваа наша постапка гледа начин за враќање на изгубеното достоинство и се препознава во нашата борба. Овој пат дефинитивно ја прекрдашија и нема да им помине. Нема да им помине!